Оставката ја поднесувам поради неможност да остварам соработка со градоначалникот. До сега некако комунициравме, последните два месеца дури не комуницираме. Јас закажувам средби преку секретарката со градоначалникот во врска со проблемите на советот. Тој не ме прима, чекам сат, сат и пол, си одам, не ме прима, така да престанавме воопшто да комуницираме и сметам дека е вака најдобро да се тргнам, да си дојде нов претседател на советот кој што можеби ќе оствари комуникација со градоначалникот. Колку време трае? Ова трае во континуитет. Значи, скоро 3 години. Меѓутоа, некако се надминуваше, меѓутоа јас веќе се истрошив. Значи, не можам јас постојано да трчам, да ги работам работите кои што не се во мој домен. Јас, на пример, не сум вработен во општината, меѓутоа поминувам секој ден по 2 сата најмалку за да бидам во тек со настаните што се случуваат таму, за да можам советот адекватно да го водам. Јас сум професионалец, јас не сум учен работите да ми стојат, да ми се влечкаат и затоа се обидувам секоја работа да ја дотерам до најмаксимално можно ниво за перфекција. Меѓутоа, добро, некој пат не се успева, некој пат се успева, меѓутоа не оставам позади себе ништо недовршено, незавршено, кај мене на маса не стои документ и јас понатаму веќе само нервози си носам дома, така да мислам дека е време да си дојде нов претседател на совет.